Зоран Заев излажа дека во буџетот се останати само 6 милиони евра. Неговиот министер за финансии се пофали дека на 5 јуни се исплатени околу 77 милиони евра од буџетот на име субвенции, стипендии и пензии. Вистината е дека новата влада на СДС во буџетот доби 130 милиони евра. Освен ако Заев не сакаше несвесно да признае дека 124 милиони евра мистериозно исчезнале. Зоран Заев лажеше дека јавниот долг изнесувал над 50% од бруто домашниот производ, а дека скриениот долг изнесувал над милијарда евра. Фактичката состојба гласи дека јавниот долг на 30 април 2017 година изнесува 45,9%. Со овие паушални бројки и лаги, Зоран Заев и практично го загрозува кредитниот рејтинг на Република Македонија и ризикува кредиторите во иднина да бараат повисоки каматни стапки. Начинот на кој што Зоран Заев пристапува кон суштинските прашања е крајно несериозен и загрижува. Опасно е човек на негова позиција да ги релативизира сите прашања и да бега од конкретни одговори и одговорност. Граѓаните од него не очекуваат лаги и манипулации, туку очекуваат да ги исполни ветувањата што ги даваше пред избори. Граѓаните очекуваат Република Македонија час поскоро да стане членка на Европската Унија и НАТО, без да се задира во идентитетските прашања и без штетен договор кој би бил на грбот на македонскиот народ. Граѓаните очекуваат нови 500 километри автопат, а не лаги како изградбата на постојните била закочена. Граѓаните очекуваат 16.000 денари минимална плата и 30.000 денари просечна, а докторите очекуваат 100.000 денари просечна плата. Граѓаните очекуваат економски раст од 5% годишно и поврат на 15% од ДДВ-то. Тоа што досега го гледаме се само антиреформи. Единствени чекори на новата влада се најави за уривање, блокади и укинување. Граѓаните не гласаа за тоа.